Кажете ми, како, колку долго време посетувате училиште, во кое одделение сте и како тоа влија на вашиот живот? Јас сега ќе ти кажам, не отидов редовно во училиште. Ние бевме у Кланица, имав 8 години. Ја отидов, тоа се викаше со Чонгледи, со тоа училиште. А тоа не беше како во друга школа. И таму се пишуваше хигиена, ужинка даше, ама таму немаше бајна и не овоја. И после тоа долго време отидов и оттаму се научив да пишувам, да читам нешто. И многу ми беше драго, мило ми беше што почнав да одам и имав волја ја да научам и да завршам школу. Мајка ми се трудеше многу, мене и брат ми, да не пишувам на редовно школу, ама мене прифаќале, бидејќи не прифаѓаме таму, во Шупка прифаѓаме, а ние немавме дом и што мора така да одиме преку вакви школа. Не знам, тоа не е школа, ама сепак е така, зна да те научат да пишуваш, да правиш. Како изгледаше твојот живот до сега? Како изгледаше, например, твоето детство? Ката се питаш, ми дојаше мојето живот. Наваму, натаму, по улици, па во друго школу, па во друго школу. И да е катастроф. Каде живееш? Па ја прво живеев во Кланица, многу години, па оттаму отидевме у Ново Лисиче, па од Ново Лисиче се вративме у Кале и од Кале у Ранка, од Ранка па тука. Кажи ми, како ти се допаја животот во овој прифатен центар? Овој живот сега тука што сум моментално, многу сум захвална и многу убав ми е животот. Како ти изгледа еден ден? Многу убав, многу и добро. Сега деца, девојчето ми оди, имам две деца. Едната сега ќе ми помне 8 години, а малиот 4 години ми помне. Девојчето ми оди школа, второ деление. Сега јас што не успеав да учам, ама ќе се трудам кирка ми да учи, зашто јас имав волја да завршам школа, ама не успеав. И сега ја се трудам кирка ми да заврши. Колку години имаш? Ја 25, сега 26. И во кој одделение си? Не, вечерно одиме сега. Вечерно одиме. Така гледаме здравје да завршиме смолетката. Така, што учите таму? Учиме математика, да пишуваме, да читаме, значи како што се и оди правилна школа, ама таму исто се учи. Кажи ми, за твојот живот во овој прифатен центар. Значи, моментално добро сме, да сме благодарни на Дакфа. Толку години бевме во шатори, више 28 години, како мал дете. Бевме у Ранка, Ново Лисче, Аеродром, у Сапунерица, Петка, на многу место бевме. Седевме таму, дојдеше Дакфа, после 20 години да викам. Отидевме у Ранка, таму седевме 2,5 години, после мој таму наваму еве. Фала на Господ, добро сме, имаме све топло, чисто, тоа како што гледате вие, све добро, се работало, немам никакви проблеми, си идам по работа, тоа. Ми кажа дека си били во странство? Да, бев в Германија, Франција, бев в Белгија, бев по 3-4 месеци, не е шкјари. Ти дава по негатив, си идеш дома. Колко е добар, странство, толку е лош. Со какви проблеми се соочувате во прифатниот центар? Па во прифатниот центар ви збего во моментот се сместени 15 семестри или вкупно околу 105 лица, од кои повеќето се деца. Имаме секојдневни предизвици тука, меѓутоа, оно што е најважно, со работката со семејството, со семејствата, барем за сега оди онака како што треба. Нормално дека имаме и тековни проблеми, одредени случаи, меѓутоа сето тоа го надминуваме се со цел да се почитуваат правилникот тука, кучниот ред,
семействата имаат сите подпишано договор со Министерството за труд и социјална политика. Она што е нивна одговорност да ја одржуваат хигиената, да го чуваат инвентарот, да не го оштетуваат, децата редовно во училиште додат. И секако да родителите заедно со нас, преку Агенцијата за вработување, настојуваме да ги вработиме во однос на нивниот профил. За сега функционираме, јас се надам дека и во иднина ќе функционираме, се со цел да се изнајде трајно решение за овие семејства. Нели сега сме во предизборна кампања, меѓутоа овие семејства имаат добри шанси да станат одржливи, да станат самостојни. Инаку за сите семејства, комплетно и со децата, извадена е целосната документација во однос на изводи, лични карти, здравствено осигурување. И она што е најважно, секое семејство кој во моментот е тука, зборувам за оние што не се работно ангажирани, веќе го остварија правото на гарантиран минимален приход, детски додаток и образовен додаток.